Почитувани, оваа трета емисија на Спортисимо ја започнуваме малку поинаку. Ја започнуваме од надвор, за да ја доловиме оваа зимска идила што имаме моментално во Охрид. Почитувани, во оваа емисија на Спортисимо имаме една млада талентирана дама која го има достигнато врвот на кариерата. Следете не. Нина, добро ни дојде во студиото на регионалната од оваа телевизија. Како си? Добро ве најдов. Одлично, како што се сега празници, супер. Нина е млада стрелачка која својата кариера започнува многу одамна. Како вовет на оваа емисија, сакам да ја запрашам Нина, кога започна да се бави со спортско стрелаштво? Уште како мала сум се откри дека сум спортски тип и сум се бавела и со карате, и со атлетика, и со едрење. Ама некако во 2009 година започнав со стрелаштво. Многу сум темпераментна како личност и мислам дека затоа и ми одговара стрелаштвото, затоа што нели главна одлика на стрелаштво е трпение и смиреност. Кажи ми, Нина, сигурно твоите врснички се одлучиле за некој друг спорт, може би кошарка, ракомет, а Нина се одлучи за спортско стрелаштво. Зошто баш за стрелаштво? Се одлучив за стрелаштво, како што веќе кажав, затоа што ми одговара на својот карактер, а и затоа што ми е предизвик да 40 пати погодам во една иста точка. Затоа што тоа е просто многу тешко да се изведе и тоа ми е мене ризик. Мислам, морам да... Јас сум сигурен дека гледачите знаат која е Нина Балаба, но ајде уште еднаш да се представиме, да речам. Јас сум Нина Балабан, имам 21 година. Иначе сум, да кажам, по професија спортист, значи со спортско стрелаштво, но исто така сум и трета година редовен студент на Државниот факултет Јустиниан I. Значи, покрај стрелаштвото ја одбравте и правдата, да, како ваш патник. Нина, ме интересира кога започна професионално да се бави со стрелаштво? Или може би првично беше тоа како забава? Првично беше како забава, но мојот тогашен тренер Валентина Годжо од стрелачкиот клуб Охрид во Охрид виде дека имам многу голем талент и дека навистина можам да просперирам во тој спорт, така да многу повеќе ме турна Валентина во овој спорт, отколку самата јас. Како што кажав, навистина ми беше предизвик уште од самиот почеток и почнав на првиот надпревар, јас го освоив првото место. Тоа беше, мислам, несватливо. Така. Прв надпревар, прво место. И после тоа само продолжив да тренирам. Ми се бендиса исто така. Да тренирам и да се бавам со стрелаштво. И на крај, од страна на Македонска спортска стрелачка федерација, беше викнат Желјко Тодорович, кој што е тренер од страна на Интернационална спортска стрелачка федерација. И просто беше викнат на еден, да кажам, наш, ајде како семинар, да одлучи тој во кој најмногу треба да се вложува труд. И тој рече, Балаба Нина е многу талентирана, мислам дека може да просперират, ајде да видиме дали сакаш. И јас имав буквално 3 дена да одлучам дали ќе се бавам со стрелаштво или нема да се бавам. Така, извини што те прекинувам, колку години имаш тогаш, Нина? Тогаш имав, мислам, 14 години. 14 или 15 години, да. Така. Ево, тие 3 дена одлучив дека би ми фалело да не се бавам со стрелаштво и да не одам секој ден на тренинг, така да тој беше пресуден момент за да продолжам професионално да се бавам. Нина, кажи ни, дали пукаш само со воздушна пушка или може би пукаш и со пиштол? Има две дисциплини со воздушно оружје. Едната е воздушен пиштол, другата е воздушна пушка. Јас од самиот старт почнав со воздушна пушка и некако не ме привлеквит пиштол. Пиштол, да. Кажете ми, прочитав дека вие се надпреварувате на 10 метри воздушна пушка. Да. Дали има и 50 метри може? Или 30 метри? Да, воздушно оружје е само на мети од 10 метри. На 50 метри е веќе малокалибарско оружје. Тоа е веќе друга дисциплина. Вие не пукате со... Не. Со тоа, само со... Да, во светов, да кажам, секој спортист кој шо пукат со воздушна пушка, пукат и со малокалибарска.
И то од секој пат се знаело. Чим си спортист во стрелаштво, пукаш и со воздушна и со малокалибарска. Ама кај нас ние немаме услови за да тренираме малокалибарска, немаме ни оружја, немаме ни доволно број на муници, немаме стрелишта, немаме воопшто надпревари во нашиот календар, така да сите кои што се бавиме со стрелаштво сме само со воздушно оружје. А кажете ми, кога ви започнаа вашите први турнири преку стрелачкиот клуб Охрид? Тоа е се уште како јуниор се мисла. Да, па најпрво почнав затоа што во спортско стрелаштво има национална програма и меѓународна програма. Национална програма е за пионири, значи деца кои што се помали, и тие се исто со сериска пушка. Прво почнав како пионер неле, освоив државно првенство, значи бев државен првак, и тогаш се префрлив на меѓународна програма или меѓународно ниво, уствари каде што трнав како јуниор. Тоа беше отприлика, јас мислам, 2010-та година. Нина, сигурен сум дека на голем дел од гледачите не му е јасно што значат тие кругови. Прочитав, сте испукале 477,4 кругови. Што значи тоа? Ако може малку да го разјасниме овој спорт. Да. Епа, секоја мета е составена од кругови. Значи, имаме од 0 до 10. Так. 10 е центар. Пред Олимпијадата во Лондон имаше цели кругови. Ние ги викаме цели кругови. И значи, ако ти погодиш во 10, тоа е само 10. Но после Олимпијадата во Лондон, затоа што нели почнаа многу сите спортисти да пукаат по максимални бодови, после Олимпијадата во Лондон донесе правило да 10 е од 10,0 до 10,9. Так. Значи, сега центарот не е само центар, центар. Туку е во децимали. Што значи дека порано, пред Олимпијадата во Лондон, максимален број на кругови беа 400 за жени, 400 за мажи. А сега имаме веќе 436 за жени. Дали се рачуна од 8,5, пример? Или само околу 10? Да, секоја. Значи, така, од единица до 10-ка сите се кома. Од 1,0 до 1,9. Па пак, 2,0, 2,9 и така све до крај. Нина, ме интересира финансискиот дел малку. Сигурно, ова е скап спорт, много се надевам. Кој на Нина и помага во тој финансиски дел? Нашиот спорт е навистина многу скап. Например, би се споредила ево со пливачи кои имаат минимална опрема или, не знам, со тенис, ајде, исто минимална опрема. Значи, стрелаштвото е спорт во кој што имаме многу делови од својата опрема која имаме на себе и плюс опрема, односно оружје, со кое што ние се такмичиме. Наша опрема е составена од пододело, горен дел, долен дел, од кондури, имаме пантоли, имаме джемпер и имаме стрелачка бунда, ние ја викаме, или јакна. Исто така, го имаме нашето оружје, кое ни е пресудно, нели, за надпреварување, како и дијаболи константно кои се трошат. Е, сега јас изминативе години сум се финансирала сама, значи, се што ми било потребно, сама сум го финансирала и купувала, додека пак е во сега сум стипендисна агенција за млади и спорт. Бев и предходно, но тоа е сепак минимална стипендија, да, со која што јас не можам ништо да приуштам. Сега сум стипендисна агенција за млади и спорт, примам солидна стипендија и морам да кажам дека Олимписки комитет исто така ни приушти средства за во тој олимписки циклус, нели, пред Олимпијадата во Рио, да, како и Општина Охрид и Лихнидос. Колку пари е на професионална пушка, дали знаеш? Да, една професионална... Не мора да е тоа точна сума, а некоја од прилика сума, колку, да, чисто да знаеме колку би... Па би рекла 3 или 4 илјади евра. О, па многу скапо. Да. Нина, започнавте да се надпреварувате на турнири уште во јуниорска категорија. Кажете ми, дали се сеќавате на почетоците ваши? Да, се сеќавам баш на првиот надпревар кој го имав како јуниорка, надвор од Македонија. Знам дека добив награда од Охрид за најперспективен спортист. И истиот ден градоначалникот тогашен на Охрид соопшти дека ќе патувам, дека најдоа средства и дека ќе патувам за Финска на Европско првенство. Јас нормално бев, значи, пресрекна за сето тоа што се деси и ојдов во Финска да се надпреварувам, ама се деси нишанот на оружјето ми беше превртен од друга страна,
што не беше моја кривица, дали некој друг тоа го направи или што се деси, не знам, и бев последна на тој надпревар, баш бев последна и многу бев тешко го прифатив тој тоа што се деси, ама тоа ми беше така прв најзапамтен надпревар. Преку сите тие турнири, јас добив неколку информации, колку Нина и во кој турнир има учествувано, можам да те пофалам дека се многу турнири. 2009 година надпревар со 181 круг, освоено прво место, златен медал и така вкупно екипно 495 кругови, прво место. Ме интересира, Дина, кои имате турнири во другите градови, каква е нивната организација? Дали се добри гости пред се? Да, па сите не пречекуваат, да кажам, на светско ниво. Навистина имаме, е сега зависит каде, например во Врање или во Бугарија, пример ке трнам од овие поблиску шо се, тие исто немет услови за работа. Професионално спортско стрелаштво, затоа што имаат некои мали стрелишта со 7-8, максимум 10 стрелачки места и имаат книжни мети, а не електронски. Додека пак надвор, значи двосветов, ајде да кажам, сите европски и светски првенства и купови се организирани на најдобар можен начин. Значи, имате од пристигнување на делегации, од коктел, отварање на самото првенство, носење на нели сите да си носат секој свој представник од државата си носи знаме. Има многу програми организирани. После тоа, имат 80, минимум 80 стрелачки места. 80? Све, да, сите се електронски мети, светлото е супер направено, имаме клима уреди за да е топло, а на месте ни се така да нас не ни се сушит, например, окото од самото дување на клима уредот, така да, навистина, мислам, надвор и кај нас е малце драстична разликава, да. Кажи ми, Нина, кој град ти остави од овие европски ве најголем впечаток? Што ги посети. Јас гледам овде дека се многу, ќе зборуваме и за тоа, но ме интересира кој град вака со цела таа организација, плюс како град убав, нели, да, културни знаменитости, дали можеш да се сетиш кој град ти остава најголем? Би морала да издвојам два, тоа се Москва во Русија и Баку во Азербайджан. Како си помина во Москва? Навистина многу добро. Тие имаја прво Москва, нели сите знаеме колку е прекрасна и колку знаменитости има. Би морала да напоменам дека спортската сала беше многу добро направена, со многу добро осветлување, имаше исто така, добар беше подот, имаат електронски мети, имаат судии кои се на светско ниво признати, фала Богу. Значи, навистина, уживање на еден таков надпревар. Исто и во Баку? Исто и во Баку, да. А кажете ми, колку надпреварувачи имаше во Москва, пример? Па многу, од прилика се секогаш минимум, би рекла 500. Минимум 500? Минимум, да, минимум. Во најразлични? Во најразлични, да, категории. Затоа што на некој надпревар има јуниори и сениори поделени, а на некој надпревар има јуниори и сениори заедно во една конкуренција на жени и една конкуренција на маши. Дали се имате надпреварувано и во екипен спорт? Екипно, сигурно во некој од турнирите имате екипно, не, да, само посебно како ние. Да, епа на секој турнир ние имаме да пријавиме екипа, само што од Република Македонија овој ме само две. Само две такмичарки, јас и Ана од Битола, така да ние немојме ни да составиме екипа од три надпреварувачки. А минимумот е, може би, минимумот три? Минимумот е три, да. За екипен, да, спорт. Нина, во, ке почитам малку, на Медитеранските олимписки игри во Мерсин, Турција, освоено 11-то место. Што значат овие Медитерански олимписки игри? Па, постат повеќе видови на олимписки игри. Ги имаме тие главните олимписки игри. Така. И потоа имаме Медитерански олимписки игри. Сега започна, веќе се одржаа првите европски олимписки игри. Имаме младински олимписки игри. Исто така, летни и зимски. А кажете ми, како си поминавте во Мерсин? Супер. Исто има, тука добив информација дека имате куп на Македонија, освоено прво место. Што значи тоа куп на Македонија? Кој се надправарува во тој куп? Во Република Македонија имаме купови на државно ниво. Така? Е, сега тие се 6 купови, кои што се протегаат низ цела наша сезона стрелачка, односно година, да ги изоставам летниот и зимскиот распост.
Е, сега, секој месец ние имаме по еден надпревар. Например, прв куп на Република Македонија е во Битола. Вториот куп нареден месец се одржува во Охрид. Третиот куп се одржува во Штип. И така све до крај. Е, сега, порано, јас се сеќавам, тоа ми кажвеле само, јас не бев тогаш во стрелаштво, порано на секој куп на Македонија се доделуваа медали. Така? Е, јас ко почна, фатив само една година или две. Тие, значи, МССФ, односно Македонска спортска стрелачка федерација, имаше направено концепт да се пукат, нели, на сите тие шест купови. На крај се собираат резултатите и се одредува кој е прво, второ и трето место во целокупна, нели, во целокупно првенство. Додека пак седа, едино имаме купови и на тие купови на крај се собираат сите поени, се додаваат бодови, затоа што да си државен првак, например, се добиваат 10 бодови плюс во тие кои што сам си ги осварил таа година. Така да на крај на цела година наша спортска сезона се доделуваат награди, неаме награди, ама се доделуваат прво, второ и трето место од цела година во Република Македонија. Нина, така да јас сум веќе 9, па не 9, ама 6-7 пати сум веќе државен првак и целокупен победник на куповите. Нина, во тек е сега пријавувањето за спортист на Охрид за 2016 година. Се пријавивте на тој конкурс? Не затоа што видов дека треба да си член во нели Охридски клуб, а јас поради своите студии, да, јас поради своите студии во Скопје, морав да се префрлам во Скопски клуб затоа што просто не е можно да живеам во Скопје, а да тренирам во Охрид. Да. Да. Бевте избрани за најдобар спортист за 2013 година во Охрид на овој избор што сега го спомнавме дека ќе биде во јануар месец. Како беше? Како се случи тоа? Па, бев добра во смисла дека имав, бев државен првак, нели, на сите купови бев прво место, поставував 3-4, можда и 5 државни рекорди, така да, навистина, мислам дека имам заслужено, а и бев многу задоволна и срекна што токму јас бев избрана за спортист на наградата Охрид. Прогласена сте за амбасадор на Олимпискиот комитет. Во 2014 година, во јануар месец, какво беше чувството и како се случи сето тоа? Да, па, јас навистина сакав да учествувам на тие Олимписки игри, имав норма за воопшто да учествувам, но бев еден месец постара од дозволената граница, затоа што младинските Олимписки игри се само до оние спортисти кои што се до 18 нели годишна возраст. Е, сега јас затоа што бев еден месец постара, а навистина бев дел од тој тим за таа Олимпијада, бев избрана како најдобар представник, односно амбасадор, и од страна на Македонски Олимписки комитет, и од страна на Интернационален Олимписки комитет. Да се биде амбасадор е навистина голема чест и задоволство, затоа што просто тие некои, да кажам, титули или награди се уствари за се она јас предходно што сум се трудела и мако трпно сум работела. Така да како представник или амбасадор на ИОК и на МОК, бев задолжена за олимписките вредности, кој што јас сметам дека се многу битен фактор за секој еден спортист и во било кој спорт, било каде. Така да мојата главна цел беше ширење на олимписки вредности, ширење на ферплеј, што е многу битно, антидопинг исто така, просто да се поттикнат младите, да се трнат од сите пороци кои што постојат, ајде да кажам, на улица, и да се префрлат кон здрав живот. Ти благодарам за ова, затоа што целта на оваа емисија е преку нашите охридски или регионални, или може би во Македонија во иднина имаме некој спортист, целта ни е да ги оттргнеме младите од тие што, како што рековте, пороци. Сте били амбасадори во Кина. Да, тоа е истиот пат, да. Момент, сте нас преварували на светско првенство во Шпанија за сениори. Да. Има и светско првенство. Да, многу некако ми дојде информација, европско, светско куп. Да, имаме, значи, светско првенство, светски куп, европско првенство и европски куп. Да. Да, то се сите некои надпревари кои што спаѓаат под ICCF, односно Интернационална спортска стрелачка федерација. И во 2014 година сте освоиле 35-то место или 407,9 кругови општ пласман во Белград. Во трофеј на Белград. Трофеј на Белград, да. Да.
И како се стигнува до тој турнир? Исто преку овие надпреварувања или? Не, турнирот во Белград е еден на вистина според мене престижен надпревар кој што не влегува во категоријата на надпревари нели од страна на Интернационалната спортска стрелачка федерација, но е престижен затоа што многу олимпици, прваци на светска листа, многу други спортисти кои што ето не се може да во врвот учествуваат. Буквално имаме од сите држави кои што доаѓаат во Белград. Е, сега, за да се пријавиш да учествуваш на тој надпревар во Белград, е доволно само да си член на еден клуб. Значи, таму не се оди како репрезентација, туку се оди како членови на клубови. И сите кои сме напишани нели на листата за надпреварување, сме напишани Балабанина, па својот клуб. Така. Исто така, преку овие надпревари турнири, сакам да стигнеме до на крајното, до целта, го имате и македонскиот рекорд. Во дали е тоа во ова 10 метри, во ова дисциплина што се надпреварува? Да, да. Значи во 2014 година нов македонски рекорд 409,2 кругови. Да. После тоа? Па после тоа имав тој надпревар беше нели во Белград и то сеќавам беше недела и го имав поставено не првиот, мислам дека втори или трет државен рекорд во тој период, кој изнесува 409, нели како што кажавте, и после тоа нас уствари после надпреварот во Белград ни завршува нашата стрелачка сезона. Да. Имаме уште еден куп на крај во декември и ние завршуваме со сезоната. Преку овие турнири од јуниорска па до сениорска конкуренција стигнавте до она најглавното, кое сега ќе позборуваме малку и за тоа, Олимпијадата во Рио во 2016 година, која се одржи, ми се чини, во август месец. Август, да. Кажи ми, Нина, како стигна до таму? Преку овие надпревари или има некоја поинаква норма, може би? Па, патот беше многу тежок, морам да признам. Станува збор за циклус, нели, од една до друга Олимпијада имаме 4 години. Така. Олимписки циклус е 2 години пред Олимпијада. Значи, а норма, нели таа што е уствари карта за учество на Олимписките игри, која што е наречена а норма, се постигнува во тие 2 години. 2 години се спремавте. Да. Ние се спремаме 4 години. Ама тие последните 2 години е поставено на секое светско надпреварување. Дали светски куп, светско првенство, европски куп или европско првенство се доделуваат тие норми. Кај нас конкретно во стрелаштво, треба да си прво, второ или трето место на било кој од тие европски и светски купови и првенства, за да може да се освои виза за Олимпијада. Какво беше чувството кога дозна дека ќе патуваш во Рио? Чувството на вистина беше прекрасно, затоа што си еден од тимот, од олимпискиот тим на Република Македонија, кој што застануваш и ги браниш своите бои на своето знаме, како и сите оние, односно цела Македонија, кои што се, да кажам, позади, кои што бодрат и навистина не поддржуваат во све ние што сме правеле до сега. Тоа е еден момент на, како што кажав предходно, признание за се она што сте го правеле ви, што сте се мачеле и труделе и било тешко, па некогаш нели сите имаат успони и падови. Да, нормално. Да. Кој го обезбеди финансискиот дел за Рио? Сигурно нашата македонскиот олимписки комитет. Да, македонскиот олимписки комитет стипендира, ние на почетокот бевме 11. Значи во тие 2 години кои што се како кажав олимписки циклус, олимписки комитет на Република Македонија избира свои представници, ето можни олимпици и нив ги финансира. Е сега пак ќе повторам дека тие финанси не се нешто, мислам, колку што нас ни е потребно, но сепак се доволни за да се плати учество, патување, например, нова опрема или дијаболи. Све тоа имаше, во Рио имаше, буквално беше целиот свет. Да. Како се поминавте, се дружевте таму? Тоа е врв на еден спортист кој секој би сакал да застане на тронот во Рио. Ние ве гледавме и опишете ни што се случуваше таму. Се дружевте со милион земји и така натаму. Да, па на секоја олимпијада, како што кажав, и на Медитеранските олимписки игри на кои учествував, и на Европските игри, и на Младинската олимпијада која што беше во Кинам, има олимписко село.
се вика тој делот, ајде да кажам. И во Олимписко село тоа е све обезбедено и заградено, значи никој не смее да влезе, например, од тие кои што живеат во тој град, не смеат воопшто да влезат во нашето Олимписко село. Таму ние имаме, пример, не знам, 11-12 згради, и во секоја зграда имаме, нели, делегации. Е, сега, например, зградата од Германија беше полна. Та зграда имаше некој 19 спрата и беше цела исполнета со германски олимпици. Имаме зграда од Италија, зграда, мешана зграда, например, бевме ние со пола кинези. На помаливе земји, може би, да, со помаливе земји, да, и се меше тие. Така да, навистина е добро дружењето, затоа што во Олимпиското село имаме и организирани настани. Е, сега, дали имаме настан некој, например, да дојти да пеит, сега беше изведба исто така, имаше танчари кои што играем, нели на музика, на шпанска музика, и има како една чил зона или релекс зона, и таа зона е поставена само со седишта некој, да кажам, дали фотели, дали клупи, небитно шо, и таа е поставена само за дружење. Аха. Значи, сите оние јасна пината, време, да. Го... И во слободно време сите се таму. Така. Буквално сите, од светски познати спортисти до оние кои што првпат, например, учествуваат на Олимписки игри. Нина, кажи ми, во колку надпреварувач имаше во твојава конкуренција во Рио? Не сум сигурна дали да е точно 76 или 78 или така нешто, мислам дека беше. Добро. Не сум баш... Го освои 42-то место, мислечи. Да. Ако не се лажам. Да. И таму имаше некои проблеми со пушката, или не? Имаше. Да, имаше проблеми. Зошто се тие проблеми? Па морам прво да трнам од Европското првенство во Георунгарија. Се деси, ние во Република Македонија немаме воопшто некој сервисер на оружје. Мене пред да заминам на тоа Европско првенство ми се расипа оружјето. Не знам зошто, не знам како, тие се тие некои внатрешни делови кои што нели со тек на време и се кршат или на пример РГОСАТ или така, така. Шо веќе се случило, не знам. Јас морав да одам на надпреварот во Гјор, значи да го завршам својот надпревар, испукав многу слаб резултат поради нели што ми се расипа оружјето и ја однесов својата пушка, ја однесов, ние викаме на ремонт, односно на поправка кај штандот на мојот на застапникот на моето оружје, односно штаер. Е, сега, тие мене ми ја поправија пушката, не знаат како се деси, што се деси, ми кажаат тие мене кој дел е расипан, ама јас тоа не можам да го поправам. Да. А е трагично што во Република Македонија мене да ми се расипи тоа оружје, јас морам да тренирам со такво оружје и да заминам на надпревар со такво расипано оружје. Јас морам да одам на светско или европско првенство, како би се сретнала со тие кои што, со тимот, ајде да кажам, на производители на моето оружје, за тие да го поправат. Јас успеав, се деси пех, нели, во Гјор, успеав да го поправам оружјето и на наредниот светски куп во Минхен, кој што мислам дека беше последен месец, направив државен рекорд. Си ја поправив пушката, си направив државен рекорд, Браз. Нели? Да. После Минхен освоивте нов македонски рекорд. Да. Што следеше после тоа? После тоа следеа, само мислам дека го имав уште Баку таа година, и после тоа дојде Олимписките игри. Колку, Нина, кажете ми, во една година вие посетувате турнири? Колку турнири има, Нина, во една година? Многу малце. Ние во Република Македонија, спортистите уствари на спортско стрелаштво во Република Македонија, имаме три надпревари на меѓународно ниво, што е навистина малку, затоа што ние воопшто не е лесно од 3 месеци тренинг на книжни мети да се префрлиме на еден тренинг само на надпреварот, пример во Минхен, на електронски мети и утро одма ние имаме надпревар. Ние воопшто не знаеме дали нас опремата ќе ни пройде на техничка контрола или не, дали оружјето ни е исправно или не, буквално ништо. Е, сега, за разлика од нас, сите други ќе ги ставам Србите во истиот кош, затоа што нели сме соседи, ајде. Србија, например, тие секоја недела имаат припреми. И не се тие припреми во Србија. Или се во Словенија, или се во Дубаи, или се, не знам, во Бразил. Тие пред секое првенство, пример, ево. Ако првенството е во Минхен, тие една недела пред првенството одат таму на припреми
и тек после тоа одат на надпревар. Истото се деси и со Олимпијада. Пред Олимпијада тие веќе беа на истото стрелиште две недели, на истото стрелиште со истото осветлување, со истиот пот, све беше исто. Тие беа таму на припреми, односно на, ајде да кажам, проба на стрелиштето, за после да се вратат на Олимписките игри. Спремни, значи, ве дочекаат за да... Да. И вие во еден период прочитав дека се спремавте во Нови Сад. Да. Имате потекло од Нови Сад. Како беше таму спремањето? Да, па јас одам во Нови Сад на припреми веќе 2 или 3 години. Пред секој надпревар одам таму на припреми затоа што имам подобри услови како и тренерски, така и со стрелиштето, односно со мети и така натака. Сега бев пред Олимпијадата, бев 3,5 месеци на припреми, кои што беа многу макотрпни, затоа што траја 8 часа дневно. 8 часа дневно? 8 часа дневно, да. Што се случува во тие 8 часа? Во тие 8 часа јас дојдов таму како првенец. И сега, ние почвиме од опремата, дали ми е добра, дали не ми е добра, дали треба, например, да ја стегнам, да ја испуштам. Ти имаат и апарат за проверка на опремата, нели како што имаме на техничка контрола, затоа што мора да е 7 сантими слободно. Так. Значи, не може да се ја поставите вас како ви одговарат, него да. Морат по правила. После тоа, отко завршивме со проверка нели на целото моето дело, почнавме со проверка на став. Почнавме со проверка на оружје, затоа што и оружјето ми се подраси, па ајде да кажам уште во Нови Сад. Успеавме да го поправиме колку што знаевме и можевме, но како што видовме на во Рио се испостави сасвим нешто друго. А Нина, ме интересира, учествувавте на летните Олимписки игри. Што значат оние зимски Олимписки игри каде што скијат, пукаат, повеќе работи што се случува да, во едно? Да, триатлон, да. Да. Да, има дисциплина, нели како што се летни олимписки игри за летни спортови, така има и зимски олимписки игри за зимските спортови, нели како што се скијање, не знам, скокање и така натака. Е, сега, таму има и една дисциплина триатлон, која што е составена од трчање, од да, пукање и од скијање. Од скијање, да. Да. Дали би учествувала... која што предпоставувам многу тешка. Дали би учествувала во нешто такво? Би. Искрено би, затоа што претходно се бавев со атлетика, во мојата ајде спортска кариера, сега се бавам со стрелаштво, а сум многу добар скијач. Кој е вашето хоби, Нина? Хоби? Па би рекла, иако е тоа само зимско хоби, би рекла скијање, нели, односно сноубординг. Но има и некои други работи кои што ги сакам, например, читање книги. Исто така имам и возење ролери, кој што ми е едно од најомилените, како и пливање и многу-многу други работи. Нина, во кога се следните зимски олимписки игри? Малце сакам да позборуваме за зимата заради тоа што нели сега ни е период па, мислам дека се кога, за 2 години? 2016-2018 година. Да, за 2 значи. Години. Дали имаш некои амбиции за таму? Не, би се држела до својата професија, ајде да кажам. Так, Нина, каде те гледаме во иднина? Зборувам на одделот на спортско стрелаштво. Да, па во иднина јас планирам се уште да се бавам со овој спорт на професионален план и планирам да стигнам до наредни Олимписки игри. Тоа ми е така баш една цел. Ама не зимски, летни? Летни. Летни Олимписки. Во своја категорија. А зошто во своја? Зимските Олимписки игри се различни? Мислам за стрелаштво. Да, различни се. Тие воопшто не пукаат со воздушно оружје, тие воопшто немаат мета од типот на да се погоди само центар или десетка, туку имаат само да се погоди црниот круг. Мислам скроз различно. Скроз различно тоа, да. Нина, колку е тешка една пушка? Една пушка е дозволено да е тешка 5,5 кила. Така да таа може да е полесна во смисла да ги извадите сите тегови кои што се за стабилност на оружјето, но е дозволено да е само 5,5. Нина, ти благодарам за овој прекрасен разговор, што издвоивте околу 30 минути да ни бидите гостин во оваа емисија на Спортисимо. А како за крај, дали сакате нешто да му порачате на гледачите или... Да, па би сакала, нели, во духот на празниците да ви честитам вам на целата, нели, целиот тим на О2, како и на сите оние кои гледат Нова година и Божикните, нели, празници.
и им посакувам здравје, кое што е најбитно, радост, среќа и понатамошни успеси како на приватен, така и на деловен план. Нина, во следната емисија која ќе ни додиш во Спортисимо, се надаваме ќе ни додиш со уште повеќе успеси од овие, но и овие се премногу. Така да може би следните Олимписки игри ќе ги поминиме многу поубо и многу поубо. Да, сигурна сум, да. Ти благодарам уште еднаш. Ви благодарам јас. Почитувани, ова беше третото издание на Спортисимо. Се надевам дека во минатите 30 минути што ги издвоивте за нас, си поминавте убаво. Ако беше така, следете не и во следната емисија. На исто место и во исто време. Довидување.